Сутрешните три надпревари ќе започнат фудбалските возбудувања во Македонија. Колото го отвораат работнички и Шкупи. Надпревар кој наместо во Скопје ќе се одигра во Велес поради безбедносни причини. Ренова Турново и Силекс Металург Скопје. Средбата помеѓу Шкендија и Царевдвор, која што требаше да се одигра утре во Чаир, е преместена за понеделник. Последниот надпревар од 21-то коло ќе го одиграат Вардар и Брегалница во вторник, со почеток во 14 часот на арената Филип II. Вардар е уште еден од низата тешки противници на Брегалница, па така и еден бот од оваа средба би бил многу значаен за Шкипјани. Во меѓувреме, собранието на фудбалската федерација на Македонија донесе одлука за измени на системот на надпревари во првата и во втората лига, кои ќе стапат на сила од сезоната 2017-2018. Првата лига од сезона 2017-2018 ќе биде со 10 екипи како и актуелниот надпреварувачки систем, со тоа што ќе има сега 4 циклуси и 36 првенствени надпревари за секоја екипа. Втората лига од сезоната 2017-2018 ќе биде поделена во два региони, исток и запад, со по 10 екипи и 3 циклуси, по 27 надпревари. Третата лига од сезоната 2017-2018, место до сегашните 5, ќе биде со 6 региони, север, запад, југозапад, исток, централен и југ.